се викам Панко Рашнаров. Роден сум во Велес на 3. август 1883 година како четврто дете во фамилијата на Тодор и Коца во сиромашно семејство. По завршување на прогимназијата во 1900 година се запишав и една година подоцна ја завршив педагошката школа во Скопје. А во ова време ја отпочнав политичката дејност на почетокот како национал револуционер, а по 1908 година од чисто националната борба ги прифатив социјалистичките идеи. Во наредните 11 години работев низ училиштото во Кумановските села Четирци, Градиште и Горно Конјари, каде што и го воспоставив контактот со учителот од Кратово Глигор Манасиев, автономист по уверување. 3 години подоцна ме преместија за учител во Велес и во селата Бистрица, Велешко и Ново село Штипско. Поради мојот отпор кон бугарската екзархија и промовирање на македонскиот јазик, честопати бев преселуван од едно во друго училиште. Од учител станав кандидат за пратеник, бев затворан, мачен. Заминав во партизани, иако со моите 60 години ми беше малку потешко, но издржував. Се случи јасно, мене ми припадна честа како најстар делегат да го отворам заседанието. По 3 дена пешачење од Велес до Куманово бев горд што стапнувам на слободна територија и што ќе учествувам во создавањето на слободната македонска држава. По Асном заминав ми во Горно Врановци, седници, состаноци, одлуки. Го формиравме весникот Нова Македонија, но тогаш почнаа и новите маки, овој пат од своите. Ме прогонуваа, затвораа, судеа, ме однесоа негде. Направија шпалир од затвореници и не тепаа крвнички. Ова не биле луѓе, биле зверови, ме убија. Таму останаа и моите коски, на некој рид. Коските на Панко Брашнаров, учител од Велес, воденичар, бавчанджија, политичар и затвореник.